Донациите и спонзорствата на АД МЕПСО се крајно сомнителни, констатираат од ВМРО-ДПМНЕ, напоменувајќи дека се работи за цели 350.000 евра. Па оттука прашуваме која е дејноста од јавен интерес што АД МЕПСО го спонзорирал преку Здружението на граѓани за промоција 22 Нентор, кое во февруари годинава добило 120.000 денари. За дел од примателите на донациите, како на пример Сесон, кое добило 300.000 денари, и ОФ на Македонија, кое добило 1 милион денари, не може да се најдат подетални податоци. На Центарот за модерни и спортски танци Прима Данца биле доделени 300.000 денари во месец април оваа година. На боречки клуб Тефејус Скопје биле доделени 300.000 денари. Листата на донации и спонзорства е долга и голема. Па затоа прашуваме дали согласно член 19 од Законот за донации и спонзорства се изготвени извештаи помеѓу давателот и примателот на донацијата кои се должни тоа да го направат.